Различното толкување на Законот за енергетика нема да ги остави Скопјани безпарно, уверува владата. Иако БЕК преку соопштение се огради дека нема веќе правна основа да ги користи топланите, вице-премиерот Битики е дециден дека радиаторите ќе бидат топли уште од првиот ден на грејната сезона, без разлика чија ќе биде одговорноста. Тој се надева на брза разврска помеѓу СМ и ДОРА за преземање на производствените капацитети. Повтори дека ако не се случи тоа, БЕК е должен да продолжи со дејноста. Независно дали СМ или БЕК, граѓаните ќе добијат топлинска енергија. Јас, бидејќи од однесувањето на приватниот партнер не сум задоволен, би сакал да се створат условите за СМ тоа да го направи. А ако не ќе биде БЕК? Да. Или? Па нема друг извод. Веќе во завршни дискусии се за подпишување на договорите за газ. Кој е изворот? За нас и за граѓаните е најмалку важен, важно е дали има топлинска енергија. Министерот за економија Крешник Бектеши потсети дека државата има механизми како во кризна состојба да ја преземе БЕК под своја капа. Како пример го посочи членот 33 од Законот за кризи, кој предвидува можност за национализација на компаниите. Тоа е наведено и во Законот за енергетика, тоа е наведено и во нивната лиценца, што значи дека БЕК нема право за да не вршат таа услуга, ако во случај нема друга лиценцирана компанија. Јас сум среќен што ние имаме такви закони, посебно закона за енергетика, кој значи е европски закон кој ги дава овие можности, а би ви повикал да се повикате и на членот 33 од законот за кризи, каде што е одредена како може да постапи владата во случај да има кризна состојба. БЕК се повика на членот 51 од Законот за енергетика во кој стои дека компанијата има законска обврска да извршува дејноста до истекот на рокот од 90 дена за избор на нова фирма. Но во став 4 од истиот член стои дека се додека не заврши постапката за избор, вршителот на дејност кој побарал престанок или му е одземена лиценцата е должен да ја спроведува услугата. И регулатор на вчера повтори дека законот е јасен и дека на актуелниот вршител не му престанува врската додека нова фирма не добие лиценца.